Во локалната установа Градски музеј Крива Паланка се реализира работилница за уметничка фотографија во рамки на програмата Крива Паланка град на културата за 2013, која започна од 5 јули и ќе трае до 8 јули. Фотокино клубот Видиот Крива Паланка, кој активно функционира од пред 2 години, во соработка со фотокино клубот Козјак од Куманово, организира 4-дневна работилница за уметничка фотографија. Поради зголемената заинтересираност кон фотографијата и членството во клубот, резултира со организирање на работилница, истакна Ѓорги Костовски, представник на фотокино клубот Види од Крива Паланка. Нашиот фотокино клуб Види, значи, постои некаде околу 2 години и ова не ни е прва соработка со колегите од Куманово. Имавме досега 2 соработки, имавме 2 изложби заеднички, т.е. првата ја организира минатата година фотокино клубот Козјак од Куманово, а оваа година во пролет организиравме заедно изложбата Сол 2013. Потреба секогаш има кога има заинтересирани за фотографија, значи во овие последни 2-3 години гледам дека има еден подем во интересот кај младите луѓе во Крива Паланка, дури значи и кај они од основното одделение. Гледам дека има, значи имаме неколку членови од осмолетка, има неколку гимназијалци, потоа луѓе над 20 години, постари од 30 години. Така да, ние почнавме веќе со неколку работилници во меѓувреме, но соработката со фотокино клубот Козјак ќе ни даде една поинаква димензија, бидејќи тие се професионалци кои што ова го работат многу години и секако тие не почестија со ова работилница, која што всушност е на скратена варијанта на нивните по-обширни, по-обширни работилници. И ова е вовет на сето тоа што ќе го работиме во текот на оваа година, а дури може би, значи, во план е да направиме уште една работилница. Долгогодишната работа и реализација на низа работилници на фотокино клубот Козјак од Куманово, која активно се вклучи во работилница за уметничка фотографија Крива Паланка 2013, председателот на фотокино клубот Козјак од Куманово, господинот Владимир Јовановски, ни ги истакна деталите. Македонската уметничка фотографија во овој момент се наоѓа во многу лоша позиција. Значи, по застојот од аналогна на дигитална фотографија, се на други типови на фотографија навлегува во правецот уметничка фотографија. Сега ние се трудиме да ја вратиме уметноста во фотографија. Управо тоа е и целта на ова фотоработилница која организираме во Крива Паланка и се надеваме дека како крајен резултат ќе биде една нова млада екипа од Крива Паланка која ќе продолжи да креира и да твори уметничка фотографија во Македонија и надвор од Македонија. Работилницата ја водат веќе докажани фотографи, кои зад себе имаат бројни награди, дипломи и признанија. Владимир Јовановски го презентира воведот во фотографијата, Дејан Ангеловски, историја и техника, Глигор Максимовски, објективи, Ана Андоновска, композиција, Анита Станишковска, мајстори на фотографија. Ки имаме вовед во уметничка фотографија, ки имаме технички оддел на фотографија, значи, почнувајќи од тело на апарат, објективи, ке работиме малку композиција, ке работиме пракса, лабораторија и дигитална лабораторија. Оваа работилница е од отворен тип, значи, нема потреба од пријавување, нема потреба од плаќање, значи, тотално е бесплатна. Имаме комбинирана теорија и пракса, што значи сите ќе работат со професионална опрема, што е предно за нашите членови од нашиот клуб. И крајниот продукт ќе биде една изложба, значи, која што ќе е организирана наклонно за една седмица или две седмици, така да сите ќе може да ја видат, да видат продуктот од оваа работилница. Организаторите истакна дека наставата е комбинирана, теорија и пракса, додека теренската работа ќе се спроведе со професионална опрема, а сработеното од работилницата ќе биде представено пред јавноста, изложувајќи ги уметничките фотографии.